Како прво, град Скопје не има ниту еден сериозен попис на нашиот недвижен имот. Ниту знаеме што поседува градот, ниту во каква состојба е, ниту колку станови, простории и магазини едноставно стојат пропаднати, празни, запуштени. Не знам за вас, еве јас прв пат слушам дека имаме недвижен имот и навистина очекував дека прво пред нас како Совет имаме еден детален попис од сите наши недвижности и потоа да направиме план што ќе правиме ние со тие ресурси. Имаме град кој што не знае што има, но денес имаме градоначалник кој самоуверено ни предлага едно адхок решение за жртвите на семејно насилство. Станот од 30 квадрати е апсолутно понижување, а не решение. Не можете да немате попис, да немате реална слика за сопствениот имот, а потоа да тврдите дека овој стан е она што го имаме и она што можеме. Кога не знаете што имаме, тогаш тоа што можеме се само 30 квадрати. Значи, живееме во држава каде што имаме видено повеќе од десетици фемициди во последниве неколку години. Повеќе од 40% од жените во оваа држава имаат искусено некако вид на насилство. Нас ни треба за солниште по стандардите на Советот на Европа, што ќе има најмалку 60 сместувачки капацитети. Ние, како град, навистина имаме капацитет за едно вистинско засолниште и вистинско системско решение за жртвите на семејно насилство. Имаме правна можност, институционална моќ и дефинитивно буџет, ако тоа го сакаме. Единствено што немаме е политичка храброст. Овој стан постои само затоа што за солниште ви е премногу голема задача, може би преголем залак, а премногу мала политичка корист. Затоа тргнувате по најефтината патека. Едно станче, едно здружение што ќе раководи со тој стан, едно соопштение, една фотографија. Тоа ви е целата архитектура на овој социјален проект. Ништо не ни гарантира исто така дека тоа здружение ќе го користи ова како засолниште, а не како кол центар за жртви. Што и тоа ни треба, но тоа е друга дебата. Ако денес го изгласаме ова, ќе значи само едно, дека Советот се согласил да ја сведе вредноста на една жена на 30 квадрати, а вредноста на политичкиот комедитет на нешто многу поголемо. Тоа е навистина опасен преседан. Тоа значи дека прифаќаме символични гестови, а не системски промени, фрагменти наместо стратегија и дневно политичка удобност наместо вистинска заштита. Не знам за вас, меѓутоа јас со тоа нема да се помирам како и мојата советничка група. Нашата работа не е да произведуваме соопштенија ниту пак фотографии, туку реални резултати кои во овој случај можат да спасат многу животи. Оваа предлог одлука е навистина одбивање да се работи сериозно и од денес мора да биде јасно на јавноста дека нема да прифатиме ваков пристап во град Скопје, особено не за жртви на семејно насилство. Ви благодарам.